Реконструкцијата и реновирањето на амбулантниот и административниот дел во Здравствениот дом Штип е во завршна фаза. Со овој проект предвидено е замена на подот, врати и прозори, целосна обнова на електричната инсталација и поставување ново осветлување. Целата инвестиција е во вредност од 2,5 милиони денари. Значи, отприлика има 24 простори кои се реконструираат. Се вади старата мушама и се ставаат плочки. Потоа, обелување на истите простори, замена на отприлика 24 прозори, поставување на алуминиумска врата која ќе ги оддели амбулантите од влезниот дел во здравниот дом, поставување на столици нови и промена на електриката. Освен во Здравствениот дом, во 2016 година во план е да се реновира болничката кујна и физикалната терапија. После новогодишните празници и по завршување на тендерот да се реновира и комплетно реконструира болничката кујна. А потоа, по завршување на овој проект, се планира реновирање на физикална терапија, односно на дел, само оној дел каде што пациентите им се пружа здравствена заштита, тоа се амбулантите во физикална терапија и постојниот базен. Она што ќе ја одбележи новата 2016 година на здравствен план е изградбата на новата клиничка болница во Штип, која ќе биде од големо значење за сите граѓани од источниот регион.